Согласно одлуката на регулаторната комисија за енергетика, од ноќеска на полнок поевтинуваат горивата. Малопродажните цени се намалуваат во просек за 1,77%. Поевтини за 1 денар, Евросупер 95 и Евросупер 98 ќе се продаваат за 77,5, односно 79 денари за литар. Евродизел се намалува за 1,5 денари за литар и ќе се продава по цена од 68,5 денари.